со логистика на арама од денеска над 100 тони гранати со калибар од 75 мм заостанати од Првата светска војна, два дена ќе се евакуираат и ќе бидат уништени на полигонот во Криволак. Оваа високоризична акција организира Дирекцијата за заштита и спасување, а ќе обезбедува Воената полиција. Станува збор за 12.600 гранати или некаде околу 100 тони. Транспортот ќе го врши армијата на Република Македонија со полициска воена придружба и во текот на наредните денови ќе се врши ништење на истите во полигонот, на полигонот Криволак. Гранатите беа откриени минатиот месец во непосредна близина на градскиот стадион под Тумбекафе во Битола, а акцијата за нивно отстранување траеше три недели. Три недели се работеше макотрпно и секојдневно по 12 сати работно време имавме отприлика. Товарење, истоварање, редење и складирање во магазинот. Безбедно беа отстранети. Се надеваме дека најбезбедно ќе бидат и уништени. Овој арсенал на наексплодирани убиствени средства е досега најголем на балканските простори, а во близина на Битола во Првата светска војна била линијата на македонскиот фронт се до Солун со над 2 милиони војници од завојуваните страни.